Почитувани пријатели, ве покануваме да бидете дел од утринската програма на Радио Глас на надежда. Секој ден од понеделник до петок во 8:30 минути со Томе Трајков. На Facebook страната на Радио Глас на надежда. Ке имате прилика да слушате утринска порака, совети за здравјето, животни приказни, рецепти за готвење, гости во студиото и многу други интересни работи. Ве очекуваме. Почитувани гледачи, драги слушатели, добро утро и ово утро од Кавадарци. Во Кавадарци сум на убав пролетен сончев ден, верувам дека така и кај вас. Денеска во Македонија ќе имаме претежно сончево и убаво време. Верувам дека се одморивте ноќеска, така да денеска сте подготвени за вашите секојдневни активности. Поздрав до вас кои сте на работните места, вие кои можеби патувате, не гледате можеби дома. Каде и да сте, каде што се вашите мобилни телефони, може да ја пратите, да ја следите ова наша утринска програма, што емитуваме секој утро од понеделник до петок во 8 часот и 30 минути. Како што спомнав, денеска е петок, 15 април 2022 година, 105 ден во годината или уште 260 дена до крајот нова тековна година. Сонцето во Кавадарци ова утро изгреа во 5 часот и 53 минути, а истото ќе зајде во 19 часот и 12 минути. Времето во Кавадарци, според податоците на мерната станица, што има овде во Кавадарци, резултатот е дека воздухот е делумно загаден. Иако е сончево, но еве во утринските часови, бидејќи се уште луѓето ложат, воздухот е делумно загаден. Имавме утрово некаде 3 до 4 степени, сега е веќе 6 степени во позитива, така да денешната температура ќе биде во Кавадарци од 4 до 25 степени, некаде слично ќе биде и во Гевгелија од 3 до 25, во Беровскиот регион од 0-20 степени, Команово од 2 до 22, Скопје ќе биде од 4 до 24 сончево, во западните делови на нашата земја од 1 до 18 променливо облачно и во Охридскиот преспанскиот регион од 6 до 20 степени, во Пелагонискиот регион од 5 до 22. Значи Гевгелија и Кавадарци денеска ќе имат најтопло време до 25 степени сончево и топло со мала до умерена локална облачност и со слаб до умерен ветер од јужен правец. Денеска и утре, почитувани гледачи, ќе имаме релативно топло време, меѓутоа веќе во утрешниот ден, во попладневните часови ќе дојде до преодно на облачување, така да ќе имаме повторно високи температури и утре, еве како гласи прогнозата, умерено до значително облачно, кон крајот на денот ќе има локални врнежи од дожд, ќе дува слаб до умерен, а кон крајот на денот засилен ветер од северен правец. Значи денеска ќе имаме јужен ветер и затоа ќе биде толку топло, а утре веќе ќе настапи преодно на облачување и промена на времето. Утрешната температура ќе се движи од најниската од 3 степени во Берово, па до 24 во Кавадарци и во Гевгелија, така да веќе ќе имаме утре прошарено небо со облаци, но очекувајте веќе дожд во наредните 2 дена. Значи во недела, во понеделник има значително промена на временската прогноза. Некаде ќе имаме и минус 4 степени, дури на повисоките места ќе има и снег, така да планирајте да понесете чадор ако патувате некаде и се уште топлата облека, зимската, немојте да ја пакувате во ормарите, зашто ќе ни треба во наредните денови, значи ќе се движи температурата од минус 4 во некои делови, а на високата ќе се искачи до 17 степен, но ќе имаме, значи, веќе во недела дожд до 11 степени, вторник до 13 и во
sljednji den tamo vo sreda, odnosno vo vtornik ima do 17. Kako je da je, ovo je promenljivo vreme, se ovo što je april, no kako je da je, znači da se prigotvime za da ne iznenadi što se veli doždat. Od Automoto Sojuzot na Makedonija javuva deka patišata se suvi, znači jednostavno se vozi po suvi kolovozi neprečeno. Na nekoj delnici se izveduvat raboti, kako na patnji od pravec struga Kjafasan, graniši od premin Kjafasan, na delnicata od benzinskata pumpa Kamara, znači tamo se vozi po jedna lenta, zašto se izveduvat krpenje na dupkite na asfaltot, na toj del od patot. Intenzitetot na sobrakejot na patnite pravci nadvod gradskite sredine umeren, a na graničite premini nema podolgo zadržuvanje od makedonskata strana. Tako da, ako planirate da patuvate, možete da go storite bez problem, veke ne je potreben ni to test za da se izleze od naša ta zemlja. Sepak Automoto Sojuzot preporačava prilagodena brzina na dviženje, počituvanje na postavenata saobraćajna signalizacija i vnimatelno upravuvanje sa vozilata, osobeno na patišata kaj što ima znači kotlini, rečni dolini i klisori kad ima možnost od pojava na odroni. Apel do vozačite da vnimavat kako vozat vo gradskite sredini, posebno da gi propuštat pešacite koji ima sekojaš prednost, zato što ti se pešaci. Mnogo deca, mnogo luge gina tokmu na pešačkite premini, no ne vozačite, treba da bideme malce povnimatelni. Odeme ponatamo so rubrikata što se slučilo na denešen den. Znajeme deka sekoj den nešto se slučilo vo minatoto, mnogo rabot se slučili, no eve istoričarite gi zapišale, može bi on je najvažnite. Eve ima mnogo podatoci za počinati luge koji počinale, a pridonele nešto za opštestvoto. Eve, na primjer, ke pročitam jedan podatok koji je mnogo interesen. Na denešen den, znači 15. april 1452. godina vo Vinči kaj Empoli vo Toksana je roden Leonardo da Vinci, poznat italijanski slikar, skulptor, arhitekt, pronalazgač, umetnik, naučnik i mislitelj. To je jedan od najznačajnijih umovi na renesansata. Napišal mnogo dela, odnosno nacrtal mnogo sliki, tako da poznata je ona Tajnata večera, Mona Lisa, znači to je autor, ili Sveta Ana, to se 3 mnogo važni dela od racete koji izlegle od racete novoj vrven čovek, znači Leonardo da Vinci. Ponatamo interesen podatok, što sakam da go spodelam. Na denešen den 1923. godina insulinot, koji go koriste lugeto koji se zaboljeni od diabetes, znači insulinot koji go otkril kanadski lekar Frederik Banting, im stanal dostapen na pacijentite zaboljeni od dotogaš neizličevata šekerna bolest. Znači, mnogo lugi umirile i deneska umiratno sepak može da se spreči, može da se invita prolongira što se veli smrta, odnosno insulinot je i tekako potreben za lugito koji se zaboljeni od ova bolest. No, evo 1923. godine bil pronajden od strana na Frederik, ovaj kanadski lekar Frederik Banting. Na denešen den, 1931. godina, vo Kustendil, vo sosedna Bogarija, umrel Andon Tošev Stojanov, poznat kako Dončo Štipijanče, to makedonski revolucioner, kurir na Goce Delčev i privrezanik na makedonskata revolucionerna organizacija. Roden bil vo seloto Erđelija, Štipskovo 1867. godine. Go pročitav ovo ime, bedejki, verom vi je postarite, a može bi poblanite, se ušte se sekjavati, može da je najdete ta pesna koja je zborova za Dončo Štipijanče.
Навистина, се подсетивме за овој човек кој се викал Андон Тошев Стојанов. 1952 година Њујоршката Франклин банка станала прва банка која издала кредитна картичка. Гледате уште кога, во некој земји постоеле кредитни картички, кај нас можеби тоа дојде пред 10-15 години, меѓутоа во 1952 година ова банка во Њујорк ја пуштила во оптек, што би се рекло, ја издала ова кредитна картичка. 1968 година двата советски сателита Космос 212 и Космос 213 без човечки екипаж се споиле во орбитата околу Земјата. Еве уште неколку интересни податоци да споделам, почитувани гледачи. Во 1997 година во Скопје починал доктор Иван Пухан, еден од основачите на правниот факултет во Скопје. Роден бил во 1916 година. 2005 година во пожар кој избумнал во центарот на Париз во еден хотел за емигранти, животот го изгубиле 24 лица, помеѓу нив 10 биле деца, а биле повредени околу 50. Еве, почитувани гледачи, тоа беа почетните сервисни информации за ова наша денешна утринска програма. Одиме сега со песна, потоа ќе се вратиме повторно во живо во нашето студио. Во страшниот мрак и молни, дур громове слушам глас. Познам дека јас не сум сам, јас знам да ме чува спас. И кога ми душман прети, и тогаш јас едно знам, да не сум во својот живот, никаде јас никогаш сам. Не, никогаш сам, не, никогаш сам. Исус ми еднаш рече, да не сум јас никогаш сам. Не, никогаш сам, не, никогаш сам. Исус ми еднаш рече, да не сум јас никогаш сам. И кога не тага гуши, без утеха в тежок час, ни свет, ни тој лице свое, пред мене тогаш спас. Со смрт кога ѓавол плаши, о тоа јас само знам, да не сум во својот живот, никогаш јас не сум сам. Не, никогаш сам, не, никогаш сам. Исус ми еднаш рече, да не сум јас никогаш сам. Не, никогаш сам, не, никогаш сам. Исус ми еднаш рече, да не сум јас никогаш сам. И животот тој си даде, да плати за мојот грех. Со љубов ме гледа вечно, стрпливо ме води тој. Познам дека скоро иде, во слава и сила мој спас. И маки ќе минат тогаш, што небо не одведе нас. Не, никогаш сам, не, никогаш сам. Исус ми еднаш рече,
не сум јас никогаш сам. Не никогаш сам, не никогаш сам. Исус ми еднаш рече, да не сум јас никогаш сам. Еве не повторно во живо, во програма, почитувани гледачи. Сакам да ги поздравам сите они кои во меѓувреме се вклучија и во живо ја следат нашата утринска програма. Поздрав до нашите гледачи во Македонија, па и они кои се надвор, во Германија, во Холандија, во Австрија, во Австралија, во Америка, во Украина, во Бугарија, во Грција и на други места каде што имаме наши гледачи кои ја следат ова наша програма. Денеска, како што спомнав, во Кавадрица е убав сончев ден, се надам дека така и кај вас. Впрочем, во цела Македонија се надам дека е сончево време, но како што рековме, веќе од утре навечер времето ќе ни се промени, но ќе помени тоа, потоа повторно ќе ни се појави сонцето и ќе имаме топли денови затоа што сме во најубавото годишно време во пролета. Одеме сега да ја проследиме рубриката Капки на мудроста и кратка приказна. За денеска, почитувани гледачи, еве приготвив интересни капки на мудроста. Среќата ни ги дава пријателите, несреќата ги става на проба. Убавата жена е добра 3 месеци, а добрата жена е убав цел живот. Не верувајте им на оние што силно ќе ве засакат, уште при површното познавање и безвидлива причина. Интелигенцијата плюс карактер, тоа е целта на вистинското образование. Пријателот љуби во секое време, а во неволја станува и брат. Човекот е душевно богат и во потполна осаменост одлично се забавува со собствените мисли. Човекот кој е душевно богат и во потполна осаменост одлично се забавува и со собствените мисли. Никој никому не може да му натовари на врат толку маки на еден човек колку што тој може сам на себе си да се товари. Годините може да ја збрчкаат кожата, но недостатокот на пријатели ја збрчкува душата. Не оставај да те победи злото, туку победи го злото со добро. Мрзливоста толку споро чекори, што сиромаштијата многу брзо ја стигнува. Доброто што го правиш ќе биде утре заборавено, сепак прави добро. Мислам дека ова мудра изрека е многу силна и јака, тешка, што се вели, доброто што го правиш ќе биде заборавено. Сите тоа сме го искусиле, верувам, почитувани гледачи. Направи 99 добри дела, може би едно ќе го промашиш, а тие ќе ги заборават сите тие 99 добра, ќе го памтат она едното. Таков е човекот, но сепак овој што го напишал, што е напишал ова мудрост, вели, сепак прави добро. Тие што стигнале до целта, треба да знаат што понатамо. Да мора да поставуваме постојано цели во нашиот живот. Животот се состои токму од поставување на нови цели. Мора да работиме, таков е животот, да се трудиме. Не смееме да речеме готово е, јас не вредам, јас не можам ништо. И она што можеш, иако е малку, стори го, направи го. Може би вие постарите, кои веќе сте го завршиле вашиот работен век, сепак Господ ви дава сила и здравје и искористите ги деновите кои се пред вас. Излезете во прошетка, отидете до пазар, до продавница, прочитајте некоја книга, ако се уште видот ве служи. Отворете некоја страница кај што има религиозни пореки, некоја проповед прочитајте. Еве го слушате и ова наше утринско радио Гласна надежда. Така да бидете активни, без разлика во кое време од животот се наоѓате, колку години имате. Мора да бидете активни и да поставите цели во вашиот живот. Денешната порака носи наслов Бродот на пријателството. Некој патнички брод
za vremena bura se prevrtel blizu nekoj ostrov, taka što jedinstvenite dvajca preživljani bile dvajca najdobri prijatelji koji odlučili deka nema drugi izbor osim da mu se molat na Boga za da gi spasi. No za da odlučat čija molitva je posilna, pomokne, odlučili da go podelat ostrovot na dva dela i sekoj da se moli na svoj del. Prva ta rabota za koja se molili bilo hrana. Pa taka drugi den na jednata strana od ostrovot se pojavilo drvo so ovoški, a na drugata ništo. Po jedna nedela onoj koji go dobil drvoto s ovoški se molil da ima žena. Pa veke slednjo den pak zarinkal nekoj brod, jedinstveni od preživjan bila nekoja žena koja je došla pravo kaj nego. Na drugata strana od ostrovot nemalo pak ništo. Nabrzo potova isti je čovjek posakal oblika, kukja, poveke hrana, pa kako za čudo slednjo dengi dobil sito ovje raboti. Na drugata strana povtorno nemalo ništo. Na kraju isti je čovjek posakal brod za da si odi od ostrovot so ženata, pa slednjo den go čekalo brod i to je rešil da se otide i da ga ostavi drugar mu na ostrovot bidejke go smetal za nedovoljno vreden štom Gospod nemu ispolnil ni tu jedna želba. Najednaš slušnal glas od nebo to. Zašto go ostavi drugarot sam na ostrovot? A čovjekot odgovoril, zato što mojite molitvi si beja samo moji, a na negovite molitvi nemaše odgovor, što znači to i ne zaslužava ništo. Potova povtorno se javil glasot. Grešiš, ako jasne odgovorev na negovite molitvi, tike nemaše ništo od setova. Potom čovjekot go zaprašal. A zašto se moleše toji? Što mora da mu bidam tolku doložen? Glasot odgovoril. Toji se moleše da ti odgovoram na site tvoj molitvi. Poštovani gledači, verujem porakata, ja razbrav me. Treba da znajeme, deka našite blagoslovi nese samo plodovi na našite molitvi, tuku i na onije koji se molat za nas. Zato cenite si gi prijateljite i nikogaš ne gi ostavajte za vas. Biblija veli molete se jedan za drug. I ona postojena, uporna molitva Bog je oslišava. Ajde deneska da se molim jedan za drug. Može bi ne se poznavame sit. Evo vi me gledate mene. Ja z vas ne ve gledam. No znam deka postojite nekade tamo. Deka Gospod ve poznava. Gospod ve znaje po ime, po prezime. Go znaje vaše mesto na živenje. Pišovavo stari od zavide ka Gospod go poznava sekog od nas. Gi znaje našte misli, našte srca i našte potrebi. No naše da se molim jedan za drug, da ne Gospod vodi i čuva. Evo to beše porakava, kratka ta prikazna, odeme sega povtorno su pesna. Kiedy żywe troty dotąd wracete, kiedy żywe troty dotąd wracete, kiedy żywe troty dotąd wracete, kiedy ży Gospod przyjod swe. Kiedy ży site ludzie wracete, kiedy ży site ludzie wracete.
Продолжуваме со нашата програма, почитувани гледачи, следува рубриката Утрински текст. Утринска порака што ја наоѓаме во посланието до Филипјаните, 4 глава, 13 стих. Се можам преку Христа кој ми дава сила. За мене е еден од најубавите стихови во Библијата, секако најубав е оној во Јован 3:16, меѓутоа и овој текст е многу силен, продорен, ни дава охрабрување. Павле вели, се можам преку Христа кој ми дава сила. Господ е подготвен со најдрагоцено манифестирање на својата благодат да го охрабри искрениот и понизен работник. Христовите ученици длабоко во себе биле свесни за својата неспособност и затоа понизно и со молитва својата слабост ја здружиле со неговата сила. Своето знаење со неговата мудрост, својата недостојност со неговата праведност и своето сиромаштво со неговото безмерно богатство. Така засилени и опремени, тие не се колебале да тргнат напред во својата служба за учителот. Се што има човекот, го примил од Бога и оној кој своите способности ги користи на слава на Бога станува негово орудие на добро. Меѓутоа, без постојна будност во молитвата и верските должности не е можно да се одржува духовниот живот, како што не можеме да имаме ниту физичка сила ако не земеме телесна храна. Секој ден треба да седнуваме на Господовата трпеза, за да се храниме духовно и да јакнеме. Секој ден мораме да примаме сила од живата лоза. Врпеколнувам во се што работите пред очите да имате само Божјата сила. Неговата сила е во се, Неговата сила во се нека биде ваша подршка, неговата благодат ваша сила. Настојувајте со проучување на светите списи и сесредна молитва да стекнете јасна представа за својата должност, а потоа верно и совесно извршете ја. Битно е да се покажете верни во малку. На тој начин создавате навика својата честитост да ја покажете и во поголемите вредности и одговорности. Секој настан во животот придонесува за нашата определеност за добро или за зло. За да стекнеме сила, неопходна за отпор во секоја тешкотија и изненадување, силите на умот треба да се вежбат секој ден. Во деновите на неволја и опасност ќе ви биде неопходна сила за одлучно да стоите на страна на правдата, наспроти секое противничко влијание. Исус се согласува да го понесе вашиот товар само ако се надеваме во Него. Тој вели, дојдете кај мене сите кои сте уморни и оптоварени, подајте ми го својот товар, дајте ми јас да направам дело кој нито еден човек не е во состојба да го направи, да се надеваме во Него. Грижата е слепа и не може да проникне во иднината, но Исус гледа од почеток до крај и тој подготвил помош за секоја неволја. Прибивајќи во Христа, ние ќе можеме да направиме се преку Него, зашто тој не крепи. Тоа беше поракава во утринскиот текст што го прочитавме денеска, почитувани гледачи. Се можам, Павле вели, преку Христа кој ми дава сила. Христовите ученици биле со Него 3,5 години. Меѓутоа биле несвесни дека се толку слаби, дека се толку немокни без Христа. И затоа, кога Исус бил фатен и однесен на крст, сите се скоро разбегале, затоа што се подпирале на своја сила наместо на Христа. Иако тој ги предупредил, тој им кажал однапред дека ќе се распрска, ќе се сокријат, ќе побегнат. Меѓутоа, во една прилика Петар се ударил во град и рекол, јас, Исусе, нема шанси, јас ќе бидам до крај со тебе. Меѓутоа, знаеме дека Петар се откажал 3 пати, кога оние жените му рекли, ти си еден од Христовите ученици. Петар се уплашил како човек, затоа што се подпирал на себе наместо на Господа. Но Павле, 13-тиот ученик би рекол, кој вели за себе, не сум достоен да се наречам ученик,
Навистина бил храбар, не само физички, туку и духовно, затоа што тој не се подпирал на себе, туку се подпирал целосно на Господа. И затоа тој ја пише во ова реченица: се можам преко Христа кој ми дава сила. Во една прилика Павле го претепале затоа што го проповедал Евангелието, го фрлиле преку зид од градот, но тој влегол во другата страна. Значи, тој копнел, тој имал чврста желба да му служи на Господа и по цена на својот живот. Знаеме, неговите патувања траеле по неколку месеци, бидејќи тогаш патувале со бродови кои не оделе, не ги возеле на нафта или на бензин, туку оделе на ветар. И често пати доживал бродоломи, но Бог го спасувал од чудни несреќи, затоа што Павле бил Божи сад во рацете на Бога. Се додека Павле бил потребен, Господ го чувал и потоа го прибрал да се одмори. Но Павле е еден од најсилните, најхрабрите апостоли, кој основал десетици и десетици цркви во Мала Азија, па според некои традиции Павле дошол и во Охрид, во Стоби, нови краеви кај што денеска ние живееме. Како е да е, драги пријатели, таа небесна сила и нам денеска ни стои на располагање. Господ е подготвен со најдрагоцено манифестирање на својата благодат да го охрабри искрениот и понизен работник. Како што на крајот овде прочитавме, Исус вели, се согласува да го понесе нашиот товар само ако се надеваме во Него. Тој вели: дојдете кај мене, сите кои сте уморни и оптоварени, подајте ми го својот товар, дајте ми јас да направам дело кој ниту еден човек не може тоа да го направи. Ниту еден човек не е во состојба да го направи тоа, да се надеваме и ние денеска. Денеска е петок, последен ден во оваа работна седмица, и затоа без разлика каде да се наоѓаме, дали на почетокот на денот, дали во средината или при крајот, дали на крајот од седмицата или на почетокот, постојано рацете на Господа Исуса Христа се отворени, да дојдеме такви какви што сме. И ние да молиме таа молитва, како што Павле кажал: се можам преку Христа, само преку Христа, не преку човек, не преку своја сила, не преку некоја мудрост човечка или филозофија. Се можам преку Исуса Христа кој ми дава сила. Одеме сега со рекламата за Дописата библиска школа да ја видиме и слушнеме, потоа ќе се вратиме повторно во емисија. Почитувани пријатели, доколку сакате да ја изучувате Библијата, имате изворедна прилика тоа да го сторите преку онлайн веб страницата на Библијата зборува. Оваа веб страница е креирана за да ви обезбеди сеопфатно, организирано и темелно проучување на Библијата. Курсевите се бесплатни и без обврски. Можете да го следите во кое било време, тогаш кога вам ви одговора. На располагање ги имате следниве курсеви: библиска археологија, библиски пророштва, за верата и верувањето, библиски совети за здравјето, библиски совети за бракот и семејството. Запознајте ја Библијата, Светото писмо на Стариот и Новиот Завет преку курсевите на интернет или во печатена форма. Продолжуваме со нашата програма, почитувани гледачи. Следува рубриката Библиски личности. Денеска би споделил неколку мисли и реченици за Самсон. Верувам дека сте прочитале книгата До судиите во Стариот Завет или пак сте го гледале филмот Самсон и Далила. Тоа е интересен филм или интересна случка, вистината запишена во Библијата. Многу израелци, се вели во Библијата, повторно почнале да му служат на идолите. Знаеме, Бог ги водил 40 години низ пустињата и им ја ветел ветената земја и тие се населиле во Хана. Меѓутоа, кога се ослободиле, кога почнале да живеат, Библијата вели дека почнале понатаму да му служат наместо на живиот Бог, на своите, да служат на идолите. Па затоа Господ дозволил на филистејците да
владят со нив, да ги напаѓат и често пати им го краделе житото и посевите. Но сепак имало и оние израелци кои верно, честно му останале и понатаму да му служат на Господа. Еден таков човек бил Маноје. Тој и неговата жена немале долго време деца. Еден ден Господ испратил ангел кај жената на Маноје и рекол: ти ќе родиш син. Тој ќе биде назареец и ќе ги спаси израелците од филистејците. Дали знаете, почитувани гледачи, кои биле назирејците или назиреите? Тие биле слуги на Господа, што извршувале посебни задачи. Исто така, назареите не требало да ја стрижат косата, не требало да јадат посебни намирници, значи Господ им пропишал посебен начин на живење и косата видливо требало да расте, да не ја сечат. По некое време, навистина, вели Библијата, дека Маноје и неговата собруга добиле, им се родило дете. Името му го дале Самсон. Кога Самсон пораснал, Господ му дал голема сила. Тој можел да убие лав со голи раце. Замислете, царот на животните, лав, страф и трепет и за другите животни, камоли за човек. Тој бил толку храбар, можел да го задави со своите раце. Еднаш Самсон убил 30 филистејци и тоа сам. Филистеите го мразеле и сакале да го убијат. Една ног, додека Самсон спиел во Газа, ти отишле кај градската порта и чекале таму кој ќе најде да го нападнат и да го убијат. Но Самсон станал среден ног, отишол кај градската порта и ја искорнал од зидот. Потоа ја носел портата на рамења се до врвот на една планина близо Хеврон. Меѓутоа, како растел Самсон, тој се заљубил во една девојка по име Делила или Далила. И затоа непријателите негови сакале да искористат девојка му за да дознаат каде се крие неговата сила, зашто бил надприродно многу силен и страф и трепет представувал за сите околни народи, посебно за филистеите. И затоа ја намамиле неговата девојка и рекле: ќе ти дадеме многу пари ако дознаеш каде се крие силата на Самсона. Сакаме да го фатиме и да го фрлиме во затвор. Бидејќи Далила сакала да добие пари, била многу алчна и себична, се согласила тоа да го направи. У почетокот Самсон не сакал да ја каже, зашто му било забрането да каже каде се крие неговата сила, но таа не го оставила на мир, се додека не ја открил својата тајна. Тој рекол: никогаш не сум ја стрижал косата, бидејќи сум назареец. Ако ја истрижам, ќе изгубам силата. И овде, почитувани пријатели, Самсон направил голема грешка, што ја открил тајната на неговата сила. И Далила веднаш отрчала им кажала на филистејците: ја дознав неговата тајна. Таа во една прилика го успала Самсона и потоа ги повикала непријателите и му рекла: ако го истрижите косата на Самсона, тој повеќе нема да биде силен. И навистина, додека спиел Самсон, дошле војници и не само што му ја стрижиле косата, туку подосна и го ослепиле. Значи, му ја стрижили, кога викале Самсоне, Самсоне, всушност таа почнала да вика, се преправала, дојде војниците и Самсон станал, мислејќи дека повторно има таа сила во себе, но Господ отстапил од него и тој станал немокен, го фатиле, го оставиле во затвор и му ги ослепиле очите. Но времето поминале неколку години, косата на Самсона повторно му пораснала и тој таму во затворот се молил: Боже, прости ми за мојата грешка, но те молам, дај ми повторно сила да се осветам на тие безбожници. Еден ден неколку илјади филистејци се собрале во храмот на својот бог Дадгон да го обожават. Тоа било всушност како еден театар. Тие почнале да извикуваат: нашиот Бог ни го даде Самсон, нашиот Бог ни го даде Самсон. А Самсон бил представник на живиот Бог, на небесниот Бог. Изнесете го Самсон да не забавува. Потоа го ставиле Самсон меѓу
dva stolba, go vrzeli su sinđeri i go udarale, jednostavno se izigruvale, se ismejuvale su Samsona. Samson izvikal, Gospode te molam, daj mi sila samo ušte jednaš. A togaš, kako što spomnov kosata na Samsona, vek je mu porasnala. Zaboravili luge to kada se krijela silata na Samsona. To je gi doprel dvata stolba, pišova vo knjigata do sudijite, se moli na Boga i gi turka dvata stolba. I što se slučilo? Celiot hram se srušil. Umrele site luge što bile tamo, a umrel i Samson. Tam umrele poveke luge otkolku vo prethodni život što Samson gi ubil, doreka bil na strana na Gospoda. Počituvani gledači, gledame deka Samson doreka bil poslušen, je dobival ta nebesna sila. Ne se krijela kosata, snagata, silata vo kosa. To je bilo samo jedna simbolika. Gospod mu daval sila da izvojova pobjeda, no koga stanal neposlušen, znajme deka Gospod odstapil. Koja je slabost na Samson? Samson ne može da se kontrolira sami od sebe, sve od karakter. I zato i toj stradal so neprijateljite. Kako je da je, Samson je zapišan u istorijata i ubovo je da je čitame njegovata istorija, da izvlečeme korisni pouki za naš sekojdeven život. Tako da Biblijata je polna so interes informaciji koji ni se potrebni za nas deneska. Pred da produžime so uštedna pesna, bi sakal svega da odgovoram jedno prašanje. Što Biblijata kažu za demonite? Demonite se padnati angeli, počitovani gledači. Često pati dobivam prašanja od luge koji me mačat demonite. Me возбудуваат, ви вознемируваат и така натаму. Значи, демоните се паднати ангели, како што кажува во книгата Откровение 12 глава 9 стих, и беше исфрлен големиот змев, старата змија наречена ѓавол, Сатана, која мами целата вселена, беше соборена на земјата заедно, обратете сега внимание, заедно се неговите ангели, значи тоа се тие ангели, заедно со Сатаната, кои биле исфрлени од небото, и сега тие се демони. Тие ги вознемируваат луѓето, тие прават проблеми, секако со нивниот главен шеф Сатаната. Падот на Сатаната од небото е символично опишан и во Исаија 14 глава од 12 до 15, во книгата на пророк Езекија 28 глава од 12 до 15. Кога паднал ангелот, кога бил исфрлен Сатаната од небото, со себе повлекол 1/3 на небесни ангели, кои биле до тогаш на страна на Господа, но сега одлучили да бидат на страна на ѓаволот. Денеска тие се овде. Тие се претворени во демони, во суштества кои не го сакат добриот човек, кои не го сакат побожниот човек. Значи, демоните се, според Библијата, паднати ангели, кои заедно со Сатаната едноставно направиле бунт, војна на небото, и денеска тие се ограничени овде на ова наша планета. Тие го чекат својот крај, заедно со нивниот шеф Сатаната. Демоните како духовни суштества имаат способност да поседуваат и физичко тело. И затоа понекаш можеби ќе ви се случи да видите човек, а потоа го нема. Тоа е дело на ѓаволот, тој има мог демоните да се претварат во физичко тело. Од каде го знаеме тоа? Тоа го знаеме од она слика и прилика кога Исус бил донесен кај Пилат и сослушуван, а доле мноштво луѓе викале распни го. Еден духовен писател по име Елена Вајт во книгата Копнечот на вековите пишува дека во народот во тоа време имало демони облечени или претворени во човечки суштества. Тие викале всушност распни го. И така ја повели целата маса кои викали крвта негова врз нашите деца. Значи демоните денеска имаат мог да се претворат во човечки суштества и да те навлечат на зло. Се разбира, ниту еден од нив не може да се надпреварува со силата на Исуса Христа. А кога се стемни, доведоа при него мнозина бесни и тој со еден збор ги изгони духовите. Матеј 8 глава 16 стих. Ова момче било обседнато со демони, но кога дошол Исус и во негово присуство, демоните биле избркани. Демоните се соучуваат со Исуса, знаат кој е тој Исус и затоа бегаат.
Matej 8.29 veli, i ete izvika i rekao, što imaš so nas, ti sine Isuse Božji, zar si došao tuka pred vremeno da ne mačiš? Demonite znaje deka ništo ne može da bide isto ako Isus tuka u prisustvu. Koga Isus so nas, demonite begat daleko. I evo što je samo neka rečenica, demonite, pa znate, angeli se neprijatelji na Boga, no tije se porazeni neprijatelji. Hristos gi razoružava načalствата i vlastite i javno gi izložува, победувайки над нив во сето тоа. Колосјаните, 2 глава, 15 стих. Како што се покоруваме на Бога и се спротивствуваме на ѓаволот, немаме што да се плашиме, почитовни гледачи. Вие сте чеда од Бога и нив сте ги победили, се мисли на демоните, зашто оној кој со вас е поголем од оној што е во светот. Ако ве измачува некој демон, молете се на Бога. Постете, бидите на молитва. Бог ќе ги острани тие нечестиви сили, кои знаат да дојат понекогаш во нашите мисли, во нашите души, што би се рекло, не вознемируваат и не плашат. Господ го победил сатаната и наскоро ќе биде за секојаш уништен овој човечки и Божи непријател. Одиме со песна, а потоа ќе се вратиме да ја продолжиме нашата емисија. Slava mi meto, che ti dà slava, čest i hvala, che te pozignam ja s tebe, che go slava mi meto. Da ti si Bog, motin Gospod Spasitelj, niko ne kako ti, niko ne kako ti. Da ti si Bog, motin Gospod Spasitelj, niko ne kako ti, niko ne kako ti. Che ti dalam slava, čest i hvala, che te vozdignam ja s tebe, che go slava mi meto. Che ti dalam slava, čest i hvala, che te vozdignam ja s tebe, che go slava mi meto. Da ti si Bog, motin Gospod Spasitelj, niko ne kako ti, niko ne kako ti. Da ti si Bog, motin Gospod Spasitelj, niko ne kako ti, niko ne kako ti.
Продолжуваме со нашата програма, почитувани гледачи, следова рубриката да ја запознаеме Македонија, нашите градови, села, планини, водопади. Ово утро кажеме неколку зборови за градот Струга. Струга е град во југозападниот дел на Република Македонија и представува центар на самата општина. Лежи или се наоѓа во рамнината на Струшкото поле на двата брега на реката Црндрим и на северниот брег на Охридското езеро, значи граничи на север со Охридското езеро. Градот има 16.559 жители од пописот на 2002 година. Се наоѓа на 171 километар југозападно од главниот град Скопје. Античкото име на градот Струга е Енхалон, кој на старогрчки значи јагула. Во тоа време градот бил мала населба. Подоцна населбата го добива името Струга, што го носи и до ден денешен. Според првото народно толкување, името Струга доаѓа од отворената географска положба на градот, место каде што постојано стружи, значи дува ветар. Ете, тоа е една легенда. Втората е сосема поинакво. Одамна некогаш македонските словени, брсјаци и мијаци во Струшко се занимавале со сточарство и во точно определено време ги дотерувале многобройните овци на стриг, стрижење, значи ги стрижале овците, ја стрижале волната во близина на истекот, односно на устата на Црндрим од Охридското езеро. Меѓутоа, тоа може многу пологично да се поврзе со преминут низ ограда за молзење овци, наречен Струга, Страга или Стронга. Некои автори тврдат дека градот е наречен така заради тоа што Црндрим поминува низ Далјаните, турски збор за место заградено со трски и друг материјал за лов на јаголи и риби воопшто. Може би најблиско до вистината објаснувањето дека Струга значи речен ракав, притока, во случајов истек на Црндрим и на тоа место се со уредби за риболов. Знаеме дека реката Црндрим истекнува, односно се создава од самото Охридско езеро. Верувам дека сте били на тој дрвен мост и сте се сликале, сте ја почувствувале таа убавина и на тоа надолу го дели градот Струга на два дела, значи реката Црндрим. Како да е, Струга е едно интересно градче, значи ако сте веќе во Охрид биле, сте требале да го посетите или Струга, или ако не сте биле се уште, кога ќе одите ова лето, обавезно шетајте низ улиците на тој стар град. Ја знаете на позната песна на Струга, Дуќан да има. Интересно, според етничката составеност на самиот град, повеќе имало македонци во 2002 година. 8.901 жител македонец, албанци 5.293, турци 907, роми 97, власи има доста, 550, срби 72, бошњаци 16 и така натаму. Сега не знам каква е националната структура според новиот попис, иако тамо знаеме кој е градоначалник и така натаму, од која народност, но ете, Струга е навистина убав македонски град. Ако имате прилика, посетете го, зашто има што да видите и да ја почувствувате таа убавина. Тука е, значи, Охрид многу близу, така да не треба многу да патувате. Ево уште неколку податоци. Според географската положба на Струга, климата, односно температурите, Струга има сутропска клима, но влијание има со своите воздушни струи и континенталната клима. Заокружена со планински предели, на запад се наоѓа Јабланица, на североисток Караорман, а на југоисток Галичица, како и отвореноста на Струшкото поле, по долината на реката Црндрим и Сатеска река кон север условиле пониски годишни температури. Максималната воздушна температура во месеците јули и август може да варира од 28 до 33 степени. Значи, кога е овде во другите делови, Кавадарци
Gevgelija ili Strumica mnogo žeško, tamo je sepak letото poubava i umerena klima. Еве, има многу што да се каже за Струга, но мислам доволно беше да се запознаеме и со овој град од 16.000 жители кој се наоѓа близу Охрид. Ке споделам сега неколку совети здравствени за вредноста или корисноста на јадење краставици. 12 причини зошто треба да почнете да јадете краставици. Пролете кај нас, сезона на краставици, веќе ги има на нашите зелени пазари, цената полека паѓа, така да еве да ве поттикнам, почитувани гледачи, да уште од денеска го зголемите количеството на употреба на јадење на краставици. Ако сте се изгорели или имате изгореници од сонце, краставицата на тоа место ќе ја олесни болката и ќе го намали од. Значи, ако сте изгорени, дали од сонце, или од шпорет, или од нешто друго, сечете парче краставица, ставете го на тоа изгорено место и ќе видите какви благодети ќе имате, односно ќе ви се намали болката. Краставиците ги отстрануваат токсините. Сета таа вода во краставицата действува како виртуална метла која ги изметува штетните остатоци во организмот. Се вели дека редовното јадење краставици ги растворува камените во бубрекот. Значи, ако имате камен или песок во бубрек, користете поголеми количества на краставици. Или вие кои пиете таблетки, потребни си таблетите за некои болести, но те имат и своји негативни последици на телото, затоа ако се јадат повеќе краставици, ние фактички, како овде што или виртуална метла, го чистиме организмот однатре. Краставицата изобилува со витамини. Краставицата ги содржи, речиси, сите витамини кои ви се потребни дневно. Полни се со А, Б и С витамини, кои го подобруваат вашиот имунитет и ви даваат енергија, а се многу полезни и за вашата кожа. Краставицата ве снабдува и со минерали полезни за вашата кожа. Краставицата содржи потасиум, магнезиум и силикон. Затоа козметичарите ја препорачуваат и за надворешна употреба. Значи може да се мачка телото со делови од краставицата. Краставицата го подобрува варењето и помага во справување со вишок од килограми. Ова се должи на високиот процент вода и ниската калоричност. Одлично се комбинира со јогурт и кисело млеко, супи и салати, така што е идеална за вашата диета. Краставицата ги живнува очите. Овој трик го знае секоја жена. Ставете по едно парче краставица на очите за да се справите со подочњаците. Значи, ако имаме подочњаци, парче краставица на окото и на другото, и така нека 115 до 20 минути и ќе видите подобрување на вашата кожа, односно тие подочњаци ќе се исчезнат. Краставицата се бори со ракот. Познат факт е дека краставицата содржи не може да го прочитам, наистина некој тежок збор, тоа се некои латински зборови, како е да содржат такви квалитетни работи што може да се борат со тој рак кој може се создаде во нашето тело. Трите состојки се поврзани со намалениот ризик на развој на различни видови рак, вклучувајќи и рак на јајчниците, дојката, простатата и матката. Краставиците помагат при диабетес, го намалува холестеролот и го регулира крвниот притисок. Краставицата ја освежува устата. Сокот од краставица ги смирува и освежува воспалените непца. Земете парче краставица и притиснете ја на горното непце на јазикот во трајање од половина минута и едноставно краставицата ќе ве освежи. Краставицата ги негува вашата коса и ногти. Чудесниот минерал силициум диоксид ги прави вашите ногти и коса посјајни и посилни. Сулфурот и силициумот во краставицата го стимулира растот на косата. Краставицата против мамурлук. Ако имате главоболка утринска, изедете неколку парчиња краставици
ili predlignuvanje, ke vi se olesnatije bolki. I na kraju krastavicite gi udržovat bobrezite vo forma. Krastavicita go namalova nivoto na močna kiselina vo vašto telo i so to go održava zdravjeto na vašite bubrezi. Evo, to objasovetite od poljeto na zdravjeto. Koristite krastavicata, ima mnogo pridobivki za naše to telo. Продолжуваме со песна, почитувани гледачи. Primi Isus, dođi sad. Lazaru gle, sad sve gore je i umire. Marija i Marta, kraj brata su, a Isusa nema, kasno je već i očajne su. I Lazar je umro, sahranjen je. Kad stiže vest, na putu je, Isus doći će. Marta ga sreće i kaže mu, Da bio si ovde, on bio bi živ i potpuno zdrav. Već 4 dana u grobu je on. Isuse, ne znamo mi zašto čekao si. al taj put je Božji, A taj put je Božji, ne tvoj ili moj. ne tvoj ili moj, i divno je to, I kad zakasni on, i tad tačan je. Isus reče, Marta, gde mu je grob? reče mu tad, zar ne shvataš ti, otkad Lazar je tu? Tad skloniše kamen i reče on, Izađi sad, i začu se glas, on je živ, on je živ, on je živ, Lazar je živ. možda se mučiš u strahu svom i vapiš ka Bogu, pomozi mi, misliš ne čujete, al nadu ne gubi, je čujete on, skoro će doći Sklonit će Bog, i života će ti života će ti novi 4 dana, 4 dana. nek zakasni on, i kad ne znamo mi zašto čekao je, Zašto čekao je? taj put je Božji, Taj put je Božji, ne tvoj ili moj, ne tvoj ili moj. i divno je to, I kad zakasni on, otačan je, tačan je, divno je to. kad zakasni U on, pravo vreme, biće tu, on biće tu, on biće tu.
дојдовме до последната рубрика во нашата денешна утринска програма, почитувани гледачи. Зборуваме за трилогијата која потврдува Библијата. Денеска продолжуваме со епохалните откритија на професорот Тишендорф. Која ќе се земе предвид сето ова, јасно е дека Тишендорф имал пред себе голема задача за реконструкција на оригиналниот текст на Новиот Завет на грчки јазик, додавајќи го кон сето ова фактот дека располагал само со подосежните преписи на библиските текстови, дека требало да се проучат и споредат илјадници познати библиски ракописи. Сите тие ракописи со исклучок на Ватиканскиот кодекс кој останал недостапен за поширокото проучување, настанале откако христијанската вера станала државна, а библискиот текст добил облик што се смета за утврден, но и помалку веродостоен. Меѓутоа, непрекратно и напорно проучувајќи ги ракописите со кои во тоа време можел да располага, во 1840 година го објавил своето прво издание под име Нов тестамент на грчки јазик, кој бил подобар од сите претходно печатени текстови на Новиот Завет на грчки јазик, така што имале право оние кои ова дело го нарекле основа на литературната безсмртност на Тишендорф. За време на својот живот тој објавил уште 7 изданија на Новиот Завет, кој во текот на многу десетлетија бил темел на секој научен труд на Новиот Завет. Меѓутоа, Тишендорф се уште сакал да пронајде постари библиски ракописи да му ги објави на научниот свет оние што се уште не им биле познати. Бидејќи не можел да го проучува Ватиканскиот кодекс, текст кој за 100 години бил поблизу до времето на апостолите од најстариот ракопис кој му бил достапен, отишол во Париз и го проучувал Ефремовиот кодекс за самиот да се увери дали е можно да се дешифрира трагите што останале од грчкиот текст кој лежел во основата наспроти изјавите на неговите претходници дека тоа не е можно. Со такви желби отпатувал во Париз есента 1840 година и добил дозвола да го проучува ракописот. За среќа, Тишендорф имал орловски очи и големо трпение што многу му користело во напредниот труд при читањето и одгатнувањето на старите ракописи. Повеќе од 2 години Тишендорф седел на малечка маса покрај прозорецот и во текот на сите часови колку што била отворена библиотеката ги одгатнувал бледите траги на старогрчките букви. Внимателно читал буква по буква и збор по збор, додека накрај не го имал во раце оригиналниот текст. И во 1843 година, кога го напуштил Париз, со себе го носела преписот на тој драгоцен библиски ракопис од 5. век. Што се случило понатаму? Што открил овој професор? Ке слушнеме, почитувани гледачи, во наредната емисија. Еве полека, драги гледачи, дојдовме и до денешната утринска програма. Благодарам за вашето внимание, што не следевте цела ова седмица, ова наша утринска програма на Радио Глас на надежта, кој се емитува секој ден од понеделник до петок. Ви закажувам нова средба на исто место и во исто време во понеделник. А до тогаш ви посакувам пријатен викенд, убаво да го поминете. Биете благословени од Господа, чувајте се и нека сите Бог не води со нови радости и успеси во нашиот живот. Пријатно. Почитувани пријатели, доколку сакате да ја изучувате Библијата, имате изворедна прилика тоа да го сторите преку онлайн веб страницата на Библијата зборува. Оваа веб страница е креирана за да ви обезбеди сеопфатно, организирано и темелно проучување на Библијата. Курсевите се бесплатни и без обврски. Можете да го следите во кое било време, тогаш кога вам ви одговора. На располагање ги имате следниве курсеви: библиска археологија, библиски пророштва, за верата и верувањето, библиски совети за здравјето, библиски совети за бракот и семејството. Запознајте ја Библијата, Светото писмо на Стариот и Новиот Завет преку курсевите на интернет или во печатена форма.